понудено ни е, еве, најконкретно, К15, кој што нас ни следува согласно закон и кој што до сега незаконски ни го спречува да го добиеме, и за кој што веќе имаме постапка и пред инспекторат, а и ќе следат веројатно и тужби индивидуални, кои што државата би ја коштале дополнителни судски трошоци. Значи, не е нешто што беше ствар на преговори, К15. Го имаме во колективниот и ни следува. Второто нешто што ни е понудено, е понудено линеарно покачување, исто така што требаше да се случи автоматски и да не биде дел од преговорите. Значи, со еден збор го прогласуваат за нашиот поединечен колективен договор на ниво на работодавач за ништовен, со нивното игнорирање и со давање на други предлози кои што не беа ствар на преговори. Се најдоа начини, се најдоа, се направија ребаланси за нивните покачувања од 70-80%, не можат да најдат решение за 30 луѓе кои што работат многу напорни, кои што работат на повеќе одговорности во исто време.